По неодамнешната реакција на медиумите за најновото изживување врз кучињата во Кочани, институциите презедоа мерки и насилникот Никола Терџиманов е однесен на издржување казна затвор. Со тоа, барањата од граѓаните и од Сдруженијето за заштита на животните добиваат законска завршница. Сепак, ваквото санкционирање не е поради малтретирањето на животните, туку поради други кривични дела за кои тој претходно бил осуден. Според официјалната информација што ја добивме од Основниот суд Кочани, со правосилна пресуда Терџиманов бил огласен за виновен за кривично дело силување, за што добил казна затвор од 1 година и 6 месеци. Во изминатиот период му били испраќани 5 покани за да се јави на издржување на казната затвор во затворот во Струмица, по кои тој уредно постапувал. Сепак од затворот бил враќан, бидејќи немало слободни места за прием на осудени лица, за што судот бил писмено известуван од страна на затворската установа. Во меѓувреме, осудениот Никола Терџиманов е осуден на друго кривично дело за грозување на сигурноста и му е изречена казна затвор во трајање од 3 месеци. По оваа пресуда е издаден упатен акт за издржување на казната затвор во затворот Струмица, започнувајќи од ден 23.2015 година. По овој упатен акт писмено сме известени од затворот дека осудениот не се јавил на издржување на казната затвор, со што настапиле услови за издавање на наредба за спроведување на осудениот. Ваквата наредба е издадена од страна на судијата за извршување на санкции и осудениот на ден 27.4.2015 година од страна на ПС Кочани е спроведен до затворот Струмица, каде што во моментот се наоѓа на издржување на казната затвор. Освен за споменатите 2 кривични дела за кои ќе издржува затворска казна, против Терџиманов се водела и постапка за малтретирање и убивање на кучиња, за што тој дополнително ќе биде санкциониран со уште 1 година. Неофицијално против него имало уште неколку постапки за измачување на животните, за кои доправа треба да биде одредена казна според кривичниот закон на Македонија.